почетокот бевме колку 80 души, мислеме дека ни е таман, ама како што поминуваше времето, се моравме да се ситниме за да правиме повеќе при нас останоци и беше неопходно да се најде поголем објект. Кога најдовме оваа канцеларија, видовме дека тоа е тоа, ја земаме ја за купивме и од сега па натака сите наши состаноци на цело шемпо ќе се одржуваат овде. Аеродром е еден меѓу топ 3 ограници на ниво на држава, што не е за подценување, затоа што многу од жителите кои имаат граѓанство сега овака по лични карти во аеродром, се всушност доселени во аеродром во овие нови згради кои ги гради Урбанаа Мафија. И многу се луѓе од различни градови практично, кои имаат се уште, не знам, родители во Источна Македонија, во Повардарија, и тој глас се шири. Ова е бастионот на Левица во Скопје.